Граѓаните на Кочани, особено повозрасните, им веруваат на вакцините против ковид-19 и веќе се пријавиле за примање вакцина преку матичните лекари. И единствениот спас за излез од оваа пандемија ја гледаат во масовната имунизација на населението, без оглед на тоа со која вакцина ќе бидат вакцинирани. Јас мислам ќе придонесе до една мерка, бидејќи до некој процент, бидејќи тоа не е само тоа решението, вакцинација треба на целата Македонија, и на возрасни и на помладите дечиња, што треба да се вакцинираат од ковид-19. Да, тоа е веќе проверено. Има, значи, знае народот дека поголемите држави тоа го имаат проверено и не се плашиме. Еве, ние треба да се вакцинираме веќе, сме пријавени со мојот сопруг. Апелирам со доаѓањето на овие вакцини против ковидот-19. Апелирам сите до еден да се вакцинираме, за што побргу да се спасиме од ова зло кое ја нападна целата земјина топка. Да, во сите. Зошто? Затоа што вакцините се измислени од страна на експерти светски, а не да слушаме по разни медиуми од страна на луѓе кои немаат никаква врска со медицината, како тоа било нешто вештачко, некој намерно ни го прави ова, ни го пуштале преку авион и така натаму. Инаку од петокот во Кочани започна имунизацијата на повозрасните лица, односно над 75 години, кои ја примаат вакцината AstraZeneca. Од Општа болница Кочани информира дека според планот дневно ќе се вакцинираат по 50 граѓани, но не кажаа со колкав број вакцини располагаат. Денеска е трет ден како се одвива вакцинацијата, а во Кочани се вакцинирани 150 лица. Пунктот за вакцина работи во две смени, односно од 8 часот до 20 часот, а апликацијата ја врши обучен стручен тим од Општа болница Кочани.